Овој викенд започнува пролетниот дел на првата ракометна лига со надпреварите од 14-тото коло на групата А и групата Б. Екипата на Текстилес втори дел од сезоната го отвора во Штип, но Штипини ги очекува тежок меч против фаворитот Младост од Богданци, екипа која претендира да го освои второто место и преку бараж да се обиде да влезе во Суперлигата, односно по неколку сезони да се врати во ракометната елита на Македонија. Тимот од Богданци како голем фаворит само триумф гледа како опција, додека пак штипските ракометари ќе се борат за само третиот сезонски триумф и ќе бидат дел од плејаутот. Ланскиот Суперлигаш Вардар неготив на домашен терен ќе се соочи со тимот на шампион, каде домаќинот ќе биде со приматот фаворит на надпреворот. Скопско дерби меѓу лидерот во групата Б, екипата на Скопје против Македонија Ѓорче Петров. Ова ќе биде најизравнетиот дуел во оваа рунда. Скопје лани настапуваше во Суперлигата, а сега ќе конкурира за бараж за можно враќање во елитата. Драчо на домашен терен ќе го пречека тимот на Партизанот Гевгели, каде домаќинот ќе биде апсолутен фаворит. Во рамки на групата А, во Струмица ќе се одигра дерби од дното на табелата, каде Астерион ќе го пречека ланскиот Суперлигаш Аердром. Овие две екипи имаат по една победа и се во долниот дел од табелата. Овој меч го гледат како идеална шанса за само второ сезонско славие. Кичево на домашен терен ќе го пречека апсолутниот фаворит Евроформ Пелистер 2, тим кој е прв фаворит за директно и експресно враќање во Суперлигата, така да сосема очекувам дека тука бодовите патуваат во Битола. Екипата на Мултиесенс која лани беше дел од Суперлигата ќе се соочи со Овче поле од Свети Николе. Во меч каде домашниот тим ќе биде фаворит, а гостинот ќе се обиде да направи изненадување. Слободни екипи во рамки на првото пролетно коло се Ехона и Металург РА во групата А, а пак Преспа Вардар отресен во групата Б.